Конкретно ние ја свикавме оваа пресконференција уште еднаш да апелираме, да седнат и да се договорат. Се што тие партии од опозицијата, конкретно ДУИ, СДСМ, Левица, како и пратениците кои што доаѓаат од блокот на Зијадин Села и Арбен Таравари, и ќе го стават во еден законски текст, ние ќе го прифатиме. Дали конкретно се работело за една изборна единица, би прифатиле тоа што тие ќе го договорат. За финансирањето на политичките партии, исто така модел што тие би го договориле, ние би го прифатиле. Моделот за поплаки кој што сметаат дека треба да биде инкорпориран, и тој би го прифатиле, се додека во сето ова е вклучено гласањето на диаспората. Што сакаат, како сакаат, моделите кои што тие сметаат дека треба да бидат прифатени, за нас ќе бидат прифатливи, веднаш даваме бланко поддршка, го потпишуваме тоа законско решение кое што тие би го доставиле до нас, се додека е вклучено гласањето на диаспората. Сметаме дека, ете, имаме уште време наредната недела до 15 јули, оваа цел да ја заокружиме.